Реконструкција на оградата на повеќе спортски игралишта, решавање на водоводните и канализационите проблеми, преадаптација на касарната во старски дом. Ова се дел од проектите кои во следниот период ќе се реализираат во Штип. Овој регион денеска беше во агендата на лидерот на ВМРО-ДПМНЕ Никола Груевски, кој се сретна и со голем број граѓани. Прво треба канализација око наоколу. Второ треба вода да се скара. Горе вода нема ич. Готово тоа, завршено. Со вода. Патот доле да се направи. Не е направен. Игралишто се огради тука. Не е оградено. Други работи има, нека кажат другите. Еве, значи, не оваа година, претходната 2015 година завршивме 3,5 километри улици. Значи, од 98 година, кога беа направени 450 метра во времето на доктор Миташев, доктор Миташев, така е, кога бил градоначалник, ние сега направивме 3,5 километри, тоа во Долна Железничка 1,5 километар и другите овде. Сега заврши тендерот за сите улици во Горна Железничка и Долна, и онаму каде има една куќа, ќе се асфалтираат и веруваме дека до крајот на април тоа ќе биде завршена работа. До крај на април? Да, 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 тендерот е завршен. Да, да, горе, горе. Во Штипскиот регион во тек е изградба на локалниот пат кој ќе ги поврзе селата Врсаково и Долно Трогирци, кој е од исклучително значење за земјоделците. Вашата улица ќе биде горната улица што оставивме, нели, цел ринг према долните дивоградби ќе бидат направени, ќе биде Каленица и за цело сите. Тоа мало не може да биде тука. Така е. Железничка, да. Но, Кажи ми, кога е рокот за тоа? Битно, 30 април. Да се заврши. Да, да, улицата асфалтирана. И не сакам, во молиме да го земете ви. Значи, за неполни два месеци улицата ќе ни биде завршена. Оваа посета на Груевски е дел од посетите во сите населени места во Македонија, каде во разговор со граѓаните се бара начин за решавање на проблемите со кои тие се соочуваат.